Пријателството што пред 35 години се роди помеѓу Сенгор и Шопов и ден денес го символизира пријателството помеѓу Македонија и Сенегал. L'amitié née entre Léopold Sédar Senghor et Arthur Shopov il y a 35 ans symbolise aujourd'hui encore l'amitié entre la Macédoine et le Sénégal. Денешниот настан е доказ за тоа, како што се доказ сите манифестации предвидени за обележувањето на годината на Сенгор во Македонија, како во ректоратот на Университетот Свети Кирил и Методи, така и на годишните стручки вечери на поезијата. Notre rencontre aujourd'hui en est la preuve. De même que les autres manifestations qui marquent l'année Saint-Laurent en Macédoine, aussi bien au rectorat de l'Université Saint-Cyril et Méthode ou aux soirées poétiques de Strugla cet été.